Фирика Милјази и Кастриот Пашули се стипендисти на ОФСАТ во Македонскиот институт за медиумистија. Тие велат дека се решиле за новинарството, зашто го сакаат како професија од известувањето за состојбите во земјава и во светот име предизвик. Посебна чест е што токму ние сме стипендисти на АЛСАТМ. Верувам дека нема да ја разочараме ниту телевизијата, ниту припадниците на нашиот етнитет. Верувам дека ќе ми помине оваа возбуда и ќе продолжиме со вообичаените денови. Бев одлучен да продолжам со новинарство. Предвестите од светот и информацијата дека американскиот амбасадор во земјава Пол Волерс беше во посета на Шерената джамија во Тетово, за која во проект на Министерството за култура одвоиле 94.000 долари за реконструкција. Волерс свети дека помошта ќе продолжи и во иднина.